Почитувани представници на медиумите, почнуваме со денешната пресконференција на Министерот за здравство, доцент доктор Венко Филипче. Министре, повелете. Благодарам. Почитувани представници на медиумите, почитувани граѓани, дозволите ги кажам најновите информации во врска со состојбата со COVID-19 вирусот во нашата земја, статистиката во врска со пациентите, ситуацијата во болниците, спремноста на капацитетите за следниот период и некои анализи од Институтот за јавно здравје за изминатите повеќе недели. Би започнал од состојбата во регионот денес. Во изминатите 10 дена кризата со коронавирусот повторно ескалираше на секаде на Балканот, во соседните земји. Според официјалните податоци, во Србија во последните 7 дена се бележат преку 300 случаи на ден, во Бугарија преку 150, сериозен раст во Босна преку 170, во Хрватска 86, Црна Гора 57, Албанија скоро 70 и во Косово преку 100 случаи на ден. Светската здравствена организација извести дека 60% од случаите од 10 милиони пациенти ширум светот се практично регистрирани во месец јуни. Ова повторува дека насекаде има нов бран, кај нас нешто дојде порано, мислам дека и многу рано го детектиравме, а сега се јавува во сите земји од нашето обкружување. И тоа е директна последица на попуштањето на рестриктивните мерки и секако на непочитувањето на мерките за лична заштита. Состојбата во светот исто така потврдува дека првичните предвидувања на светските здравствени авторитети дека вирусот во текот на летото ќе исчезне, практично не се остварија. Во последните денови светската статистика говори дека има пикови на ново заразени и починати и тоа е уште една потврда дека вирусот е тука, ќе остане очигледно подолго време, а ние мора да бидеме подготвени. Мора да го подготвуваме здравствениот систем, да ги почитуваме мерките за лична заштита, да се навикнеме на новата реалност, што значи продолжување на сите нормални активности, но со почитување на мерките за лична заштита. Исто така мора да прифатиме дека оваа реалност може би ќе трае и подолго од она што првично сите во светот, сите земји го очекува. Би сакал да споделам информација и анализи од Институтот за јавно здравје за последните две недели. Од последниот извештај, 20 до 28 јуни, споредено со предходната недела, регистрирани 303 помалку нови случаи со COVID-19, 8 помалку смртни случаи, 216 повеќе оздравени пациенти. Изминатата недела има вкупно околу 860 случаи, што е значено помалку од 1000 случаи во просек предходните три недели. Што значи дека и минатата недела инциденцата е нешто пониска. R0 факторот на преносливост во изминатите 10 дена, 2 до 3 дена е само над единица 1,1, сите целиот останат период е околу 0,9. Во наведениот период регистрирани се заболени лица од сите возрастни групи, најзастапена е возрастната група на лица над 60 години, 26%. Апелирам уште еднаш возрастните и хронично болните да бидат исклучително внимателни. Покрај тоа што е во групата која што најчесто заболува и смртноста во ова група е висока. Во последниот извештај 57 смртни случаи од 10 града, 8 помалку од претходната недела, најголем број од случаите на возраст над 60 години, а 44 од нив се лица со претходни хронични заболувања. Во однос на дистрибуцијата по градови, најголем дел од регистрираните случаи се во Скопје, 46%, Тетово 13%. Овие градови и понатаму остануваат најголемите жаришта во нашата земја. Во 15 града во земјата за истиот период бројот на ново потврдени случаи е под 20. Спорадични случаи има во повеќе градови, бројките варираат секаде, но она што може да се заклучи од изминативе повеќе недели дека нема
знаци дека постои друго потенцијално жариште, освен Скопје, Тетово и нешто повеќе случаи во Гостивар. Оздравени се водат 447 лица, кои биле хоспитализирани или на домашно лекување, за 216 повеќе од предходната недела на известување. И тоа е важен и позитивен индикатор кој влијае на намалување на растот на активните случаи. Во последните неколку денови бројката на активни случаи е израмнета, но дали овој тренд ќе продолжи или не, останува да следиме во деновите кои што се пред нас. Денес ќе има нешто помалку случаи, останува да видиме дали е некаква варијација или тренд. Во однос на тестирањата, во земјата до сега се направени 68.059 тестирања. Стратегијата на широко интензивно тестирање, вклучувајќи и контакти на позитивните по индикација, дава резултати. Како што може да се забележи, у просек имаме околу 8.000 тестови неделно. Овој пристап не овозможува да имаме еден широк увид во состојбата, во однос на ширењето на вирусот. Овој систем помага да ја стабилизираме ситуацијата во двете жаришта пред се, во Скопје и во Тетовскиот регион, да се задржиме на овој линарен бројка раст на случај. И како резултат на оваа стратегија имаме рана детекција на асимптоматски случаи и секако нивно изолирање, нешто на што интензивно работат сите центри за јавно здравје, посебно Центарот за јавно здравје во Скопје, во чија што работа се вклучени сите колеги од Центарот, не само епидемиолозите, и со таков интензивен контакт трейсинг практично се спречува ширење на заразата. Во следниот период продолжуваме со истата стратегија. Апелирам граѓаните да соработуваат со здравствените работници, да даваат точни податоци за епидемиолошките анкети, заради тоа што тоа е еден многу битен сегмент за рана детекција на нови случаи. Анализата во однос на процентот на позитивни од тестирани случаи укажува на тоа дека имаме просек од 13% од вкупниот број на направени тестови, и во изминатиот период оваа бројка не се минува значително. Во последните 24 часа направени се 894 тестирања, регистрирани се 78 нови случаи. Во Институтот за јавно здравје се регистрира 172 оздравени лица. Починати се 5 пациенти, тројца пациенти од Скопје, еден од Команово и еден од Струга. Вкупната бројка на дијагностицирани во нашата земја од почетокот на епидемијата е 7124, на оздравени 3199. На починати 346 и во моментот број на активни случаи 3579. Во однос на хоспитализацијата, манифестацијата на болеста, во изминатиот период целиот тим на Министерството за здравство и менеджерите на болниците беа посветени на менеджирање на капацитетите и ресурсите и организацијата на системот на ротација. Прво неколку зборови во однос на хоспитализацијата и клиничката слика. Денес се хоспитализирани вкупно 421 пациент и позитивни и суспектни примени изминатите 24 часа, 11,4% од вкупниот број на активни случаи. Бројот на хоспитализирани пациенти од вкупниот број на активни случаи е речиси ист изминатиот период, околу 11-12%, останатите се на домашно лекување со лесна клиничка слика или асимптоматски. Во изминатиот период евидентен е и број на повеќе оздравени и повеќе испишани од болниците. Тоа е практично скоро еднаков со бројот на нови приеми. Анализата на хоспитализираните пациенти и нивното доаѓање во болница упатува на заклучокот дека има еден добар процент на пациенти кои доаѓаат во болница откако состојбата им е значително влошена. Во многу наврати апелиравме, сега повторно, да е и најмало
влошување биде сигнал, знак дека е потребна хоспитализација. Заради тоа што е тоа начинот на кој што ви се избегнале сериозни компликации и секако смртен исход. Во однос на состојбата со болничките капацитети и слободните места, на инфективната клиника изминатите 24 часа се примени 5 пациенти, вкупно хоспитализирани 90, на кислородна подршка 53 пациенти, има околу 20 кревети во самата клиника, кои што се на располагање. Овој тренд на многу помал број на примени пациенти веќе трае повеќе денови, споредено со периодот од пред една недела до 10 дена. Во болницата во Козле се хоспитализирани 29 пациенти, возрастни, 4 деца. Во болницата 8 септември 6 нови пациенти, вкупно хоспитализирани 122 пациенти на респираторна машина тројца. 88 се потврдени дека се позитивни на вируса, за другите се чека резултат. Во болницата во Битола хоспитализирани 37, во Штип 45. И во двете болници има слободни кревети за следните денови, секако план за испис на пациенти. На инфективните оделенија во Тетово, Охрид, Велес, Куманово, Прилеп и Гостивар, 94 вкупно хоспитализирани пациенти и нема оделенија во кои што нема слободни кревети во овој момент. Целосно се заврши инсталацијата за довод на кислород во модуларната болница и таа е сега спремна да прими пациенти, значи таму сега нема потреба да се носат боци со кислород. И заврши постапката за истаков тип модуларна амбуланта и евентуално сместувачки капацитет до клиниката за пулмологија за следниот период, за да се направи уште еден центар за тријажа на пациенти близко до клиника кај што има експертиза во однос на третман на белодробни заболувања и секако да се растерети амбулантата која што сега ја користат повеќе интернистички клиники кај што влегуваат и пациенти со белодробни заболувања, тоа се клиниката за гастроентерохепатологија, реуматологија и така натаму, тоа е они дел зад старата зграда на интерните клиники со цел овие пациенти кои што имаат било каква белодробна симптоматологија во следниот период кој што доаѓа тесенски месеци, кои што бројот на овие пациенти значено се зголемува, целосно се оделат, дури и во амбулански одел, да се направи тријажа. Од сите други пациенти, на тој начин ќе имаме два центри во рамките на клиничкиот центар, овој близко до клиниката за пулмологија и оваа друга модуларна клиника до инфективната клиника. Според сите анализи и предвидувања останува предпоставката дека на есен вирусот побрзо и посилно ќе се шири, нема да може луѓето да бидат надвор, ќе бидат повеќе во затворени простори. И во таа смисла и ова што го кажав претходно, дека работиме на подготовка на капацитетите за есенскиот период. Имав средба со повеќе директори на повеќе болници изминатите денови во Штип, во Охрид, во Битола. И разговараме и ги разгледуваме евентуално дополнителните капацитети кои што би можеле да се користат како болнички. Има неколку студентски домови и сега ќе биде прашање дискусија дали тие ќе може да ги користиме во Охрид конкретно, во Битола, кои што се сосем добри, солидни, со кујни, може да се сместуваат пациенти. Но е прашање како тоа ќе се изменаджира во следниот период со Министерството за образование секако и како ќе бидат тие капацитети исполнети со студенти, но во секој случај мислам дека во следниот период ќе имаме апсолутно целосно спремен план кој би биле дополнителни
кревети кои што би се користеле за сместување на капацитети доколку се наметна како потреба во есенските месеци, секако со план за ротација на медицински персонал. Во Охрид конкретно зборувавме од трите болнички институции кои што таму во градот функционираат. Неколку зборови во однос на изборниот процес. Според евиденцијата на ДСЗИ, нешто под 5000 луѓе се во изолација и на домашно лекување. Тие треба да се пријават на сајтот на Државната изборна комисија, доколку сакаат да гласаат. Ние дадовме списоци на здравствени работници, по тројца во општина ќе бидат определени од Државната изборна комисија за да го спроведат заедно со одборите ова гласање. Ме известија од Државна изборна комисија дека планираат симулација на процесот, на денот на гласање во среда или во четврток со членови на избирачки одбори, со представници на наблюдувачи од партиите, како тоа би изгледало со сите заштитни превентивни средства, согласно протоколот кој што го дадовме, секако дека представници на Комисијата за заразни болести би биле на таа симулација. И дозволете да уплатам неколку пораки. Светот е далеко од крај на пандемијата. Вирусот е тука, очигледно, имаше повеќе земји кои што прогласија крај на епидемијата во своите земји и очигледно е дека погрешија со попуштањето на рестриктивните мерки, повторно се враќаат случаи на секаде. Сакам да апелирам до граѓаните за апсолутно и безусловно почитување на мерките за заштита, маска, дистанца, редовна хигиена, дезинфекција на рацете. Ќе повторам дека ова се универзални мерки кои што се базираат на истите принципи, како и другите мерки во светот. Нема друг начин во овој момент да се заштитиме од вирусот COVID. Живееме со вирусот, мора го прифатиме тоа како реалност, да функционираме нормално, да работиме, па дури и да се дружиме, но само единствено со почитување на мерките. Само така ќе се заштитиме себе си, нашите семејства, пријателите и нашите сограѓани. Така ќе ги заштитиме и ќе им помогнеме на здравствените работници кои, еве речиси, 5 месеци пожртвувано денонотно работат и се борат за секој човечки живот, да ги почитуваме сите мерките за да го зачуваме и нашиот здравствен систем да остане стабилен. Благодарам. Ви благодарам многу, министре. Почнуваме со новинарските прашања. Први за поставување прашање се Телма Тамара Повели. Добар ден, министре. Имам три прашања. Првото се однесува, ги споменавте границите и соседите, бројките. Дали покрај овие бројки кои ги кажавте на новозапулени во соседството се уште не се разликува за воведување на некаква контрола на нашите граници, остануваат ли тие отворени, значи, кон Србија, Косово, Албанија? Второто прашање ме околу информацијата, денес имаше дека двајца анестезиолози се заминуваат од во 8 септември. Ме интересира дали има доволно анестезиолози и друг медицински персонал да се пополнат нивните места, но и евентуално во иднина ако се испразна, значи, капацитетот на медицинските лица. И третото прашање ми е Штип, има 17 денеска ново заболени, но не се кластер. Значи, во Штип неконтролирано се шири вирусот, дали може ова да го потврде? Значи, веќе не се работи за кластери, туку веќе не се знаат изборот. Благодарам. Дозволете да почнем последното прашање. Многу е битно да се спроведат епидемиолошките анкети и на тој начин да се добијат податоците од за контактите. Има таква ситуација и во Скопје, во која што немаме поврзаност со претходно познати кластери, но ги даваат луѓето со такви примери кои што за жал и се соочивме да не ги даваат точните податоци, обично ги даваат вистинските податоци за контактите кои што ги имале, па можат епидемиолозите да ги пратат контактите. Токму тоа многу интензивно се работеше изминатите 10 денови. И мислам дека со овој систем, интензивно барање на контактите, нивно контактирање и телефонски, и на начин на кој што тоа го работат од Центарот за јавно здравје тука во Скопје и во другите градови, се стигнува до бараните информации.
Значи, има механизам со тие прашања од прашалникот, дури да не е познат кластер, секако дека тогаш работата е многу полесна. Меѓутоа, и на овој начин епидемиолозите постигнуваат за да ги стават сите во изолација. Во однос на границите, интензивно разгледувавме информации, дискутиравме и викендов, и утрово на Комисијата за заразни болести, разговаравме и со представници епидемиолози во повеќе центри за јавно здравје во повеќе градови во јужниот дел на Србија и чекаме уште некои дополнителни информации. Сакам да кажам дека е апсолутно можно овие денови да препорачаме некои мерки. Доколку утврдиме дека ризикот од влез на граѓани од овие околни земји може да го загрози нашиот систем. Така да денеска ја продолжуваме дискусијата, веројатно и во текот на утрешниот ден. За време на викендот немаше некоја индикација за некоја голема опасност. Но, повторно ќе кажам, чекаме информации од повеќе градови и од Косово, и од Србија. И во однос на анестезиолозите, изминатиот период имаше огромен интерес за премин на доктори и медицински сестри од приватното во јавното здравство. Во рамките на тоа, двајца анестезиолози дојда од приватни болници во болницата. 8 септември, еден анестезиолог сака да се врати назад, од тие кои што премина од приватните болници и најавила дека ќе даде отказ од работното место, и уште една докторка која што работи во болницата 8 септември повеќе години. Во таа смисла, значи, нема да има недостаток од вкупниот број, но минатата недела интензивно разговаравме за замена и помош на колегите анестезиолози и двајца колеги од клиниката за анестезија и реанимација од среда ќе одат како помош, дополнување на работата на колегите во болницата 8 септември, се направи распоред за да не трпи и оперативниот програм на хирушките клиники. Така да, навистина пожртвувано работат лекарите целиот овој изминат период, интензивно комуницираме и со овој систем на ротација, не само анестезиолозите, мислам дека имаат шанса да и малку одморат во тие паузи, тој систем на ротација, волни се апсолутно и ентузијасти и другите колеги да дојдат во овие оделенија болници кај што се лекуваат овие пациенти, така да во овој момент мислам дека нема апсолутно никаков ризик да лекарите, иако мора да кажам, дел навистина преморени, но сепак еве се со овој систем на ротација надополнуваат. Само со еден спор, дали утре, значи, би бил рок од крајан кога би се решавало за границите спред ова што го кажете? До утре ги чекат информациите, утре би решиле, значи? Веројатно ќе зависи од времето у кој што ќе дојдат вистинските информации. Ги чекаме и од официалните власти, меѓутоа и од колегите кои што работат во институциите на терен. Така да ден или два па ќе се процени ризикот. Благодарам многу. Од натаму, телевизија Сител, Динев повелата. Јас би се надобар за околу анестезиолозите во градската општа болница 8 септември, според тони информации кои може да се прочитаат утринава во медиумите, во моментот во болницата остануваат да работат 11 анестезиолози кои се грижат за околу 130-140 пациенти, на кои најголемиот дел им е необходна кислородна поддршка. Доволно ли е 11 анестезиолози да работат во ваква голема установа со толку болни, или пак е дојдено конечно време јавното здравство, односно вие како министер, да побарате помош од приватните болници, конечно и тие да испратат кадар во справување со пандемијата, бидејќи и приватните болници добиваат пари од фондот, односно од државата? Размислувате ли за таков чекор? Да ангажирате анестезиолози барем наредниве неколку месеци од приватните болници? На почеток на кризата, не знаејќи со што се соочуваме и после тоа во целокупниот овој процес на менаџирање на кризата,
Ние донесовме и една уредба за ротација на лекарите, медицинскиот персонал, како од јавните здравствени установи, така и од приватните. Меѓутоа, за сега нема потреба, конкретно за анестезиолозите. Еве, има помеѓу 3-10 пациенти на респираторна машина. Точно е дека е тоа една од најтешките состојби, кои што бара максимален ангажман. Меѓутоа, тука се колеги од клиниката за анестезија Карел, кои што се во секојдневна комуникација, ние мината недела имавме официјални состаноци за координација и имаше дури и повеќе колеги кои што се пријавија да им помогнат на колегите во болницата 8 септември. Тоа секојдневно по системна консултација се одвива и на клиниката за инфективни болести. Тука е физички поблиску, па практично има колеги кои што одат на консултативни состаноци за третман на пациентите. Во таа смисла се пријавија и повеќе од двајца анестезиолози, четворица, но за сега беа потребни само двајца како дополнување. Значи, ќе кажам дека двајца анестезиолози префрливме, едната колешка сака да се врати назад, се префрлија во изминатиот период од, ми се чини, еден месец. Не се само анестезиолозите, тие кои што се вклучени во овој систем на ротација и надгледување, консултација на пациентите, колегите интернисти, посебно пулмолозите, кои што имат знаење и експертиза, се вклучија целосно колегите од Институтот за туберкулоза во рамките на клиничкиот центар, на инфективната клиника и во болницата 8 септември. Тоа се луѓе кои што имаат многу искуство со лекување на пациенти кои имаат белодробни заболувања. Малиот број на хоспитализирани пациенти кои што тука беа сместени, се префрлија во болницата во Лешок и во Јасеново. Значи, сега се тие колеги целосно посветени. И колегите од клиниката за хематологија, правејќи многу специфични анализи за апсолутно сите пациенти, без разлика каде се хоспитализирани. Заради тоа што таа метода која што се прави на клиниката за хематологија се прави само таму, а е многу битна заради тоа што укажува на индикација за давање на соодветен тип на лекови во соодветно време. Значи, сите се во овој систем на соработка интердисциплинарна, пристап интердисциплинарен во третманот на овие пациенти. Благодарам многу, Александар. Ни за поставување прашања се телевизија. Благодарам. Министер, до нашата редакција стигна реакција од пациенти со хронични ревматски заболувања, а во однос на недостиг на лекови за третман на болеста, велат се работи за 3 лека, а 2 од нив се резохин и платинил, кои истовремено се користеле и за лекување на пациенти со коронавирус. Барем такви се нивните информации од аптеките каде досега ги набавувале лековите. Меѓутоа, од фармацевтите добива информација дека се повлечени од страна на државата поради тоа што биле потребни за лекување во ковид центрите. И третиот лек се вика Рава. Велам, сите овие три лека се користат кај пациенти со хронични ревматски заболувања. Прашуваат зошто не им се достапни, со оглед на тоа би им се многу потребни, па бараат да се вратат, да бидат подостапни во аптеките. За третиот лек Рава конкретно го набавувале од странски земји подолго време, меѓутоа со затворени граници велат не можат ни така да го набават, па алармираат до Министерството овие три лека да им бидат подостапни во аптеките колку што е можно побрзо. Благодарам. Две групи се на лекови, едни кои што ги има кај нас и други кои што ги нема, и пациентите сами ги набавувале. И може да кажам дека плакенилот е веќе дистрибуиран, го има и на клиниката за реуматологија и го има во одредени аптеки. За време на вонредната состојба може пациентите да пратат мејл со барање и адреса до агенцијата за лекови Малмет и да им биде донесен лекот во најблиската аптека кај што живеат. Меѓутоа, сега го има. Плакенилот се дава по индикација. Значи, не е лек кој што е загрозен, да кажам, во смисла да се количините доведени упрашање заради третман на ковид пациентите, и има сосем доволно. Значи, може за двата лека кои што се користат
и за реуматоиден артрит, меѓу другото, или на клиниката да се јават, или во некои аптеки, со сигурност е веќе дистрибуиран, ми се чини минатата недела. Другата категорија се лекови кои што ги немало кај нас и предходно, и тука може да, еве, границите се сега отворени, ако некој имал начин да стигне до лекот, меѓутоа е многу битно да се види дали има и соодветен на друг генерички лек кој што може да се користи за оваа терапија. Значи, многу битно како се земал лекот, кој го препишувал, врз основа на која индикација е донесен. Ние имаме навистина голема широка палета на, на лекови во аптекарската листа, на болничките листи, така да очигледно дека е специфично прашање. Може во секторот за фармација и во Министерството да се информират, па да најдеме начин, доколку не може со некоја од овие други алтернативи, да стигнат до, до потребниот лек. Благодарам. Благодарам, Билјана. Одиме и со последното прашање за денеска. Канопет, Мими, повели. Добар ден, министре. Имам две прашања. Првото прашање околу изборите, што ќе се превземе плюс и дали се следат негативните искуства во Србија, каде што по изборниот процес беше зголемен бројот на заболени. И второто прашање, поврзано со градинките и училиштата, сами рековте дека на есен не чека и поголем број на заболени, но нели и сезонскиот грип. Дали ќе се отвараат градинките и училиштата, која е стратегијата, затоа што голем дел од родителите, чии деца седат дома, се уште работат или не работат и голем дел ги изгубија и своите работни места. Мислам дека не може да се споредиме со, со ниту една земја, заради тоа што имавме различни мерки, различен тајминг и така натаму, и имаме различен пристап. За разлика од некои од информациите кои што ги добиваме за некои од градовите во соседни земји, кај што процентот на новодиагностицирани од вкупниот број на тесто е навистина висок, мислам дека ние имавме соодветен и многу ран добар пристап на широко тестирање за идентификација на позитивните случаи и нивно изолирање. И во таа смисла, ова постепено олабавување на мерките во однос на протоколите кои што ги носиме, она што беше во однос на спортските надпревари без публика, базените, понатаму настаните, и сето тоа со мерки каде, какви околните земји воведоа покасно од нас, а тоа е задолжителното носење на маска, мислам дека не носи у ситуација во која што апсолутно не можеме да се споредуваме. Останува граѓаните да се придржуваат до сите овие превентивни мерки и не очекувам дека и следниот период, со тоа што ќе се вратам назад и ќе кажам дека одлука ќе носиме за границите, ќе го процениме ризикот, меѓутоа сметам дека следниот период не може да се случи некакво изненадување. И за тоа сме спремни, еве, со капацитетите и така натаму, меѓутоа со овој пристап, интензивно тестирање, анализа на контактите, ставање во изолација, сметам дека апсолутно имаме целосен увид во сите градови, и покрај тоа што Скопје и Тето, Тетовскиот регион се жаришта, и тука интензивно работат епидемиолозите, така да ништо не сме запоставиле и све било строго контролирано. И во дискусиите на Комисијата за заразни болести врз основа на одредени критериуми. Есенските месеци, лично сметам дека ќе бидат голем ризик за влошување на ситуацијата. Со тоа што отворење на градинки, училишта, повторно поголема комуникација помеѓу младите луѓе е дополнителен ризик, и затоа се и овие подготовки на дополнителен број на кревети надвор од сегашните болнички капацитети, распоред за ротација на лекари, повторно е до сите нас, заради тоа што колку повеќе ги почитуваме мерките и колку повеќе граѓани носат маска, и такви нормални активности организирани како предходно, практично го сведуваат на минимум ризикот од пренос на, на вирусот. Секакво групирање е дополнителен на ризик. Така да, таа повторна фреквенција на дружење на младите во школите и во, во градинките, есенските месеци со по-ладно време,
неможноста граѓаните, еве, макар и да чекаат ред пред некоја институција, како што сега чекаат ред надвор, тогаш, ако е времето лошо, ќе мора да се внатре, е се дополнителен ризик. И на тоа ни укажи експертот од Светска здравствена организација, дека и тие сметаат на овие, на овој ризик. Дополнителна мерка, освен ова што ние сега го правиме и многу земји во светот, е практично рестрикција на движењето. И во светот се прави тоа и сега, таму кај што ќе се оцени дека е потребно да се направи. Значи, ќе мора да сме свесни, апсолутно сите, дека ако не се придржуваме до мерките, има зголемена трансмисија на вирусот, има поголем број на пациенти, ќе се воведуваат рестриктивни мерки. Есента е апсолутно еден многу ризичен период, не само за нашата земја, за сите земји во регионот, за сите земји во светот, би рекол. Почитувани, ова беше пресконференцијата на министерот за здравство, доцент доктор Венко Филипче. Сите прашања кои пристигнаа во текот на денешниот ден ќе бидат одговорени во најбрз можен рок, да ги почитуваме мерките за заштита од коронавирус. Ви благодарам.